na kolena v molitvách pokajnička. Tvoj Isus da ne spasim, pokoro demo tebe su, tatko moj nebese. Gospod Isuse Hriste, što oko to ne videlo, što uvo to ne dočulo, što umo tvoj ne pomislil, to Bogo prigotvil za tebe, to a Bog go prigotvil za onije koj go ljubat, a na nije ne go primiš me, duhot na ovoj svet, duhot na ovoj svet go prima me, duhot na otecot, za da znaje me kolku ne ljubi, kolku ne ljubi Tatko to naš nebesen. I to je cijela ta suština. Da doznaješ koliko te ljubi. Koliko dugo trpeljivo te čeka. Da dojdeš, da porasneš, da se razbudiš, da se osvestiš, da se osvetiš, da povikaš kon nego. Tatko moji koji si na nebesata. Tatko nebesen i djeca na zemljata. Padnati, neposlušni, svoje glavi, autokefalni. Sudi i na loši pomisli. Kako počna se? Ovo je 400. od zavet. 400. zaveti. Slava ti Gospod Isuse Hrista. Ja sporano sam razmislio kako nekoj luge snima toliko za Isus. Vidite, ko je žeden neka dojde pri mene da pije i od negovata utrova ke potečat reki od živa voda. Ete, ta je rekata od živata voda. Rekata na duhot. Ta je ta vodna banja. Vodna banja vo slovoto. Те сакам, Господи Исусе Христа. Често ме прашуваат, од кога си во Исуса? Не знам да го одговорам. Тоа беше процес, веројатно. Паметам како мало размислував со денови. Зошто постои смртта? Еднаш ка ме прати баба ми да однесам ракија во соседната куќа. Знаете, и тогаш влегов внатре беше рано са бајле. Ковчек со мртовец. Мислам дека горе, во куќата на мојата баба исто така почина. Додека спиев, јас почина некој. И тогаш со денови размислував зошто луѓето умираат, зошто мора да се спие, зошто мора да се јаде физичка храна. Видете, и припадноста дека не сум од овој свет се повеќе растеше. Јас се чудев зошто луѓето се злобни, зошто немаат љубов, зошто не простуваат. И потоа те завлекува светот, значи ние не го примивме духот на овој свет. Те завлекува. Да враќаш на лошото со лошо, да почнеш како нив да ги имитираш лошите работи на сатаната, на своја главоста, на непослушноста, на непокорноста. Те сакам, Господи Исусе Христе. И потоа завлегуваш и се е бесцелно, ништо не те задоволува, ништо не те исполнува. Знаете, размислував зашто луѓето умираат. Целата суштина е. Е, ние одиме во црква, палиме свеки, вапцаме јајца, рипаме во водата. Другите цитираат стихови. А сепак љубовта изладува и ќе има ново небо и нова земја. Те сакам, Господе Исусе Христе,
зборува и денеска низ мене, ти покажи ми, научи ме како треба, што треба, како да зачекорам во твојата вера, како да останам во љубовта. Знаете, со денови сум размислувал, зошто сум овде, зошто луѓето немаат љубов, зошто се мразат луѓето, зошто се убиваат, што е тоа внатре што ги тера. Тоа е таа човечка падната природа, сатанска природа, да се искачиш највисоко. Знаеш, јадеш од дрвото на познанието на доброто и злото. Вавилонец, да се искачиш највисоко. Каин го убива Авела. Каде е брат ти Авел? Крвта на твојот брат вика од полето. Те сакам, Господе Исусе Христе. Или сатаната, да се искачи највисоко, а потоа падна најниско. Фрлене на земјата. И еве сме сега ние тука. Имаме време за милост. Малку време. Те сакам, Господе Исусе Христе, ти благодарам што ми даваш сила, мир и љубов, што ти зборуваш низ мене, што ме обликуваш, што снимивме 400 завети и тоа теча и продолжува. Тоа е таа жива вода, жива река, кој е гладен, нека дојде при мене да пие. Ете сум Исусе, гладен сум, кој е жеден, нека дојде при мене да пие. И нема никогаш да огладни, да ожедни. Те сакам, Господе Исусе Христе, зашто човек не се храни само од леп. И тогаш размислував, еднаш го постои влаш овде во Маврова тоа прашање. Зошто мора да јадеме? Зошто да спиеме? Што е ова? Зошто сме ние овде? И на крајот луѓето ќе наполнат години, ќе почнат да ја губат силата и ќе разберат дека силата, славата и царството се негови и волјата е негова. Кога ќе научиш да чекориш по неговата волја, ти тогаш чекориш. Знаете, и потоа по извесен период, имитативно живеев во овој свет, пиев алкохол. По еден период почнав и да земам дрога, замислете, и ништо не те задоволува. Тоа само го успива телото, те завлекува. А ти треба суштински да бидеш пијан од Исусовата љубов. Како апостолите, тие не се пијани, тие примиат дух и зборуваат на разни јазици. Чезнеам, копнеам, горам за духовните дарови. Да се споиме во Исус, во големата свадба, меѓу младоженецот и невестата, кој што Исус е младоженецот, а ние сме заедницата невестата. И да живееме во мирот Исусов, во Исусовата љубов. Повеќе пати бев на работ на смртта. Телесни страсти, јадење, пиење. Само ми даваа чувство на празнина. Нешто ми недостасува. А свесен дека постои духовен свет кој ме напаѓа. Влечење за нозе, давање во сон, неколку пати на работ на смртта. Исус ме чекаше. Додека ги пишував тие романи и книги кои ме учеше дека Словото е од Бог, ја знаев дека Словото доаѓаат од Него. Дури и пред настапите како професор по театар и актер во театарот Скрби и Утеха. Ја знаев и секогаш го кажев тоа, отвори ми ги Словата, мој Боже, слегуваше сила. И кога ќе видите, делата што се напишан имаат духовна основа. Не се чисти до крај, не е густиот дух што постои овде живото слово. Разредено е, но сепак има пројавување на бистрата вода, на чистата вода, на живата вода, на водна бања во капење, на капење во водна бања во духот, да се искапеш во словото, пишувајќи ги тие слова. Последен, една од јаките состојби кога се дружев и со луѓе што соработуваат со духовниот свет, биоенергија, разни техники, мастер, ме однесе Исус. Јас барав да научам да се бранам и ме однесе да запознавам луѓе кои на некој начин општеа соработуваа со духовниот свет, но не беа комплетно во Исус. Знаете, ме влечеше демон во Охридско езеро да се удавам. И тој момент остави, па тоа беше на границата, може би тамо некаде меѓу 33 години и 40. Пушти ме, не те пуштам, тона ми се давам, пушти ме. И тогаш не го познавав Исус доволно, знаев дека има некој Бог. Повеќе ги знаев сите светци, бидејќи бев православен. И тој ми извлече од смртта, иако не го повикав. Повикав кон Богородица, бидејќи ја слушав нашата кума, која работеше разни техники.
Видете, јас повикав кон тоа, и тој и да го повикаш и да не го познаваш ќе те спаси. Значи Исус ги гледа намерите на срцето, Исус спасува. Сето друго е долупоклонство. Тоа се спуштени ангели кои извршиле некое дејство, како што е пишано во Јован. Ето јас го праќам мојот ангел пред тебе. Зборува за Јован. Меѓу родените од жена, роден од жена и роден од дух, не се јавил поголем од Јована Крстителот, но најмалиот во Царството Божјо. Најмалиот. Апостол Павле, најмалиот не е достоен, е помал, е поголем од него. Видете, еве го апостол Павле. На суштинска состојба. Јас сум рече најмалиот од апостолите. 1 Коринтијаните 15:9. И не сум достоен. Не сум достоен да се наречам апостол. И јас се чудам како луѓето овде се нарекуваат достојни. Гледаш ти он кому му е достоен. Но се потрудив повеќе. Ја гонев Божјата црква со благодатта на Бога сум тоа што сум. Затоа се снимија 400 завети. И неговата благодат која е во мене не остана празна. Да не остане празна, да работам за Царството Божјо. Слава ти, Исусе, имаме една група со трудници, кои како ќе не води духот да пораснат од деца, бебиња, што се расправаат по пазариштата, да станат молитвени војници на Исус Христос, да бидат вистински со трудници, чии имиња се запишани во книгата на животот. Имаме и глува за едни се со трудници. Од емисии на радио, на телевизија Сонце. Почна во Перд, во Австралија да одат на радио. Но таму сега има корона и се бие битка за души. Значи на работ на смртта, бев повеќе пати се покајав, клекнав тогаш пред иконите. И потоа чекор по чекор, сакав да најдам да се борам работе во една заедница кај што човекот беше мастер, па пастор после стана. Дај Боже да може да се станува така бргу. Иако тој процес кај него не е завршен, бев на работ на границата со демоните. Повеќе години работевме на молитвени терапии, што се вели. Знаете, на исцелување, разговаравме со демоните, се боревме. Јас имав една слика, како низ раците ми излегуваат мечови, меч на духот, составени од светлина, и како ги расекувам прангите, што демоните ги фрлаат. Знаете, и потоа почнав, кога излеговме од таа заедница и не прати во служба, нашиот татко во името на Господ Исус Христос, почна да не учи чекор по чекор колку возвраќаш во љубовта, колку се однесуваш, како се однесуваш кон браќата што се во потреба. Ти дотура од љубовта и ако станеш еден дух со него, ги имаш духовните дарови. Се сеќавам овде прв пат кога почнавме. Имаше некој мирис на животно во едната соба. Сега таа мириса на миросовата. И знаев дека е присуство на темна сила. Сме слушале разни феномени на границата на видливото. Но не е тоа сега темата. И влегов во собата и реков во името на Господ Исус Христос, излези, земам сила, ми даваш власт, Исусе, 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 се зат, не знам колку траеше тоа, може би половина час, 20 минути. Се затресе тлото во собата. Се затресе и излезе. Верата твоја те спаси. Се затресе и излезе. Едно од оние школи што ме учеше преку себе си да станам слово на своето сведоштво, бев болен, имав температура, групата молитвена беше на друго место, тогаш бев во друга заедница, кога ме учеше. Иако заедницата е само на Исус, и повторував, јас сум здрав во Исусе, јас сум здрав во Исусе, јас сум здрав, Исус ме исцери, не примам болести, не одам по лекар, Исус е мојот доктор. По половина час, кога се врати мојата сопруга, ме најде здрав, без температура. Едноставно не ја прифаќам болест и барам од Исус, Таткото Небесен, да ми покаже што треба да покајам. Што треба да покајам. Те сакам, Господи Исусе Христе, ти благодарам. Браќа, ви напоменувам за Евангелието, кое ви го проповедав. Ќе се вратиме пак 15 Коринтијаните, а кое вие го примивте. Само да објасниме, значи треба да примиш. Што да примиш? Исус во твоето срце, ова живо слово, зашто словото е од Бог, нема други слова, сатаната ги зема слово да ги извртува и си прави своји приказни. Тешко е да разберат некои што се возгордеани дека се нешто, дека се нешто.
дека редат слова, а не знаат дека приказните се плаќаат со душата. Преку него се спасувате ако го држите. Евангелието треба да го држиш. Но не во умот. Намерите на твоето срце, освен ако не сте поверувале напразно. Голем број од луѓето поверувале напразно. Ме прашуваат од кога си крстен. Крстен бе во Ерусалим, од црквата на Вознесението, на Преобрежанието, не знам која беше. Не е важно. Тивери сум го кажувал тоа, муслиман бе таму наплаќа по 5 евра, по 10 за влез и ги брка сите за 3 минути. Ние влеговме, слезе духот, се молевме со една група. Силен дух, сила слезе, пламенен дух слезе. Влезе муслиманот, стоеше, не рече ништо, не остави половина саат, може би саат време бевме внатре. Не можам, тогаш времето застанува, ние овде имаме време, простор и свест. Ние зборуваме за духовно единство. Кога излегов гулап, излезе над мојата глава. Сликано е тоа. Наси Петрова, што сега живее во Лондон, ја направи таа фотографија. Ја имаше. Тогаш, од тогаш, тој слезе, почнам да викам, татко, татко мој. Ава, Оче, Исусе мојот Господ и Спасител. Он секе ни објасни. Исусе Господ. Те сакам, Господ Исусе Христе, и не можам да сопрам, да сведочам. Тоа е духот пламенен кој се распламтува. Знаете, целата суштина е во тоа. Како да се распламте твојот дух, да го отвориш твоето срце. Исус да се насели, значи 400-тиот завет за славата Исусова. Одиме понатаму. Значи, Христос умре за нашите гревови, според писмата. И сатаната нема слова, он го зема ова слово. Словото е во Бог и Бог е слово. Ти го земаш и мислиш дека е твое, го вртиш, го извртуваш и правиш своји деноминации, приказни, драми, романи, сценарија. Дека тој беше погребан Исус и на третиот ден воскресна според писмата, дека му се јави на Кифа и 12-те, им се јавува. Кога ја напуштав заедницата предходно, кај пастор, мастор, тој ми рече, кажи му на пасторот. Отидов му кажав, тој не слуша. Отидов еднаш, кажи му, пак ми вели, кажи му ова на пастора. Тој не слуша. И на крај му реков, не слуша, дај ми друга служба. Со телото не сум таму, но со духот сум присутен. Затоа ние зборуваме. Зборуваме, поверувавме и затоа зборуваме. И дека му се јави на Кифа, им се јави на 500 браќа. Така го видо и поверуваат ја Исус. Му се јави на Јаков. Најпосле ми се јави. Кога ми се јави? Те сакам, Исусе, ме учеше во разни состебени на исцелување, на исчекорување. Покажи ми што да покајам, ми покажува. Осудување, симптомот на болеста исчезнува. Не одам на лекар. Те сакам, Господи Исусе Христе. Мирни, слава ти, Исусе. Ми се јави и мене како на некој недоносче. Имаш група луѓе кои треба да станат војници, тие се уште бебиња и мали деца кои се расправаат по пазариштата. Со благодата на Бога е снимен овој 400 завет. Сум тоа што сум. И неговата благодат која е во мене. И вие се кевате мир од другата страна, исцелување. Не беше напразна, не остана празна, но повеќе се потрудив од сите нив. Само не јас, туку Божијата благодат која е со мене. И така било јас или тие, така проповедаме и некој од вас, и вие така поверувавте. Ние зборуваме за принцип. Мирни! Во името на Исус, мирни! Значи, зборуваме да поверуваш. Да поверуваш. Што значи да веруваш во Исус? Кој верува во мене? Да поверуваш. Зошто немаш вера? А велиш дека веруваш во Исус. Нели е пишано, верата твоја те спаси. Нека ти биде според верата. Значи, жената која не е христијанка, оди се допира до Исус и се исцелува. Та вели, само да се допрам до облеката. Верата твоја те спаси. Вера која поместува планини. Вера колку синапово зрно. Без вера не е можно да му се угоди на Исуса. Се е можно за оној кој верува. Се,
Сето тоа се делови од Светото Писмо. А ти немаш вера, а велиш дека веруваш во Исуса. На работа одиме на група. Седнале пред вратата. Како сте, што правите со вакцините? Примивме сите вакцини. Реков, добро. Им го кажувам стихот. Кој верува во Исуса и да испие нешто отровно, нема ништо да му биде. Една од нив. Настана штама, рече, ама ние немаме вера. Исус вели, кој верува во мене и да умре, ќе живее. Кој верува во мене, делата што ги вршам јас, и тој ќе ги врши, и уште поголеми ќе врши. Оти јас си одам кај мојот Отец, и јас сакам да си одам кај мојот Отец. Веруваш во Исус, а сепак, сепак, велми упреку, немаш доволно вера да ја фрлиш планината во морето. На првата бура состојба настан, бараш помош од луѓе, те завлекува сатаната, викаш помош, враќаш со лошо, наместо да останеш, враќаш со лошо. Победи го злото со добро. Наместо да останеш во Исуса, да останеш во Неговите слова, да останеш во Неговата љубов, да останеш во Него, да се задржиш во Него. Јаков, да се спротиставиш со тврда вера на се што сака да те одвлече од Исуса. Знаете, понекогаш е тоа член на семејство, работа, позиција, идентификација. Бе во Пиринска Македонија. Еден свештеник, православен, каков таков, гледам дека и, ајде да не речем, има и телесни состојби, пие. На крајот му викам да ги повика македонци, тој рече, не можам јас да ги делам луѓето. Пазете, сепак во него. Јас сум свештеник, рече. Јас сите луѓе ги канам, ги љубам. Да ги покани да дојдат кај него. Еве стих. Ако некој ги чуе зборовите мои и не поверува, јас нема да го судам. Јован 12:47. Си чул за Исус и не си поверувал. Пазете како слушате. Дали имаш со увото да не слушаат, со окото не гледаат, со срцето да разберат, да се покајат. И не си поверувал, или мислиш дека веруваш, но не веруваш доволно до крај, како што рече ова жената. Па ние немаме таква вера. Апостолите му рекоа на Исус, после онаа сцена со камилата и иглени уши со богатиот, па тешко е тоа, кој може тоа да го издржи? А Исус им вели, за Господ се е можно. Ако си ти во еден дух со него, ќе биде можно и за тебе, ќе имаш сила. Веруваш, а не веруваш. Не веруваш доволно. Доволно. Вера е да се довериш, да му се довериш, да се вериш на Исус. Па така е. Во се. Се да му довериш. Тоа што ти е тешко, остави го на него. Имам еден состојба со еден човек. Беше добар, мислев се опре, имавме и пак истото. И сега, не донесувам одлука веднаш, чекам водство и го молам Исус да го промени неговото срце. Подобро јас да го казнам, отколку јас да ја претрпам штетата, нему после ќе му се број 4 пати, 7 по 77 пати. Ќе отплакам. Да се довериш на Исус со сето срце, со сиот ум, со сета душа, Он да зборува и да ги врши делата во тебе. Тоа е тоа што не го разбираат. Ајде овие обредни цркви заедници, но тие другите што цитираат, фарисејски, садукејски, писмознанци, говорат, а не извршуваат. Не го разбираат тоа. Он постапува по својата волја и мисли дека Исус така сака. Тогаш има и милиони Исуси, бидејќи секој си постапува по својата волја. Ние зборуваме за едно тело, една заедница. Духовна е заедницата, не е физичка регистрирана по судови. Регистрирана е горе Божјо царство небесно безброј. Работиш за царството Божјо. Една е заедницата. Он ги врши делата во тебе. Не дејствувам јас, чекам. Имаме состојба.
соблазнуваат некои луѓе. Горчлив корен во заедницата, кој верува во мене, не верува во мене. Пазете, туку во оној кој ме пратил, Исус. Јован 12:44. Затоа им вели на евреите, ако ме знаевте мене, ќе го знаевте и Отецот. Вие не ги знаете, вашиот татко е ѓаволот. Кога на избраниот народ им кажува кој се, што се однесува до вас, не веруваш во Бог Отецот, а велиш дека веруваш. Кој верува во мене, веруваш во таткото. Дека имаш добар татко, кој е љубов. И кој оди за загубената овца, додека не ја најде, а ти си тоа. Вера е дејство во Исус. Постапка. Да останеш верен слуга. Пазете го овој стих. И да влезеш во радоста на својот господар. Значи, господар, Матеј 25:21. Да влезеш во радоста на својот господар. Господар е он. Он те создал, не му припаѓаш. Промена на собственоста е важен момент. Ти си себе припаден, автокефален, или си христокефален. Он е главата, ние сме органите, да се соединиш со Отецот на духовите Исус. Да се соединиш во еден дух, едно тело, во дух и вистина. Исусов живот во љубов. Исусов живот во Негова љубов. Верувам во Исус, ама... Добро, се одам на доктори според верата. Секому колку вера имаш во себе. Ама одам на доктори, одам се. И слушаме, одела на некои техники таму, доаѓа кај нас. Луѓе, што ви е вам? Ти зборуваш да се мокне од татко, а трчаш и бараш помош од луѓе. О, Исусе, секому според верата, кој ми ја краде верата во мене? Во тебе, прашај се. Вера е премино телесен во духовен човек. Од мртов телесен во жив духовен. Од смрт на стариот ти на крстот, тоа е крштение вистинско, во Исусороден. Исусороденије. Да немаш доволно вера е сомнеш. Кој се сомнева има ништо да добие во Јаков кон Исус и Отецот. Тоа е бран што се разбива во брегот и ништо нема да добиеш кој се сомнева. Невера е стариот човек во тебе, старата природа. Старата природа треба да ја оставиш, да примиш дух. Дух на сила, љубов и себевладење. Немаме дух на страв. Кој ти ја краде? Кој ти ја краде верата и радоста во твоето срце, брате и пријателе? Ова е 400-тиниот завет. Кој ги сними овие завети? Како почна тоа се? И така на еден собир излезе еден од Норвешка постар господин, пентакосалец, харизмат, со сите манина, и ме благослови. Овој човек, ја зборував таму стихови, во духот, дае ми евангелизација на телевизија. Кренаа раце, може би имаше 400-600 души, амин, рекоа. Ама после тие не веруваа. И јас дојдов во Мавро, и пред да заминам за Австралија, мислам дека 4-5 завети, во еден ден, во 3 дена поред, снимив првите 4 или 3 завети овде, без Библија, зборував само од срце. Некој траја по 15-20 минути. Исчекорив. Јас се сетив, па тој рече, чекај, што чекам јас, ајде. И тоа е тој момент на недостасување. Стоиш тука, таму е Исус, и тој само треба да исчекориш, и ти се враќаш назад, сатаната те влече со некој проблем. Кој ја краде верата и радоста во твоето срце? Имаш и почеток, што снимаш, кој си ти, па ти не си свештеник. Јас, кој сум јас? Во Јерусалим, во една молитвена средба, кога се возевме автобусот од едно место до друго, молејки се го прашав Исуса, татко Исусе, кажи ми што треба, тој ми рече како апостол Павле, кој сум јас да снимам завети? Еве кој сум. И
Јас сум најмалиот од апостолите и не сум достоен да се наречам апостол. 1 Коринтијаните 15:9. Бидејќи ја гонев Божјата црква, со благодата на Бога сум тоа што сум. Со благодата на Бога сум тоа што сум, те сакам, Господи Исусе Христе. Кој си ти, зошто снимаш, за кого го снимаш, како? И одеднаш те среќаваат луѓе. Добиваш повратна информација во духот. И ова тече. Тоа е жива вода, 400 завети. Тоа е духот на нашиот Отец, кој те бара да му се предадеш, да го отвориш срцето, да се наполни чашата на благословот, да претекува. Јас дојдов да имате, дојдов да имате што се во изобилие. Барај, барај, работи за Царството Божие. А ти работиш за себе и немаш доволно храна духовно да се кренеш. Те сакам, или си верен слуга, невера е стариот човек во тебе, кој ти ја краде, невера е стариот човек во тебе, кој ти ја краде верата и радоста во твоето срце. Или си верен слуга, растеш секој ден, влегуваш во радоста на својот господар. Растеш, влегуваш во радоста Исусова, радувајте се и пак радувајте се, растеш во дух, верата Исусова те спасува и лекува се. Он е докторот и исцелителот, Исус е напред. И му угодуваш на Бога. И се ке биде според верата, и ке ја фрлиш планината во морето, еј во морето. Верувам во Исуса Христа. Нему сум му доверен, поверен. И во неговата радост и сила влегувам и во љубовта која никогаш не престанува. Слава ти, Господи Исусе Христе, татко мој, небесен, се враќам пак кај тебе. Овие текстови слегуваат во дух, поуки. Тебе, татко мој, небесен. Дали сакаш да се вратиш горе? Нему сум му доверен, во неговата радост влегувам. Верувам во мојот татко небесен и во Исуса Христа. Амин. 400-тиот завет. Луѓето ќе дојдат до некаде и потоа сатаната ги влече назад. Моментот кога треба да се оставиш себе си. Видите, не гледате таму позади. Затоа е оваа слика. Тој е оставен таму. Спротивно е, тој е натаму кон земјата, јас сум кон небесата. Јас му припаѓам на семокниот Бог, мојот татко е семокниот Бог. Он е се во се. Те сакам, Господи Исусе Христе. Тука имаш еден стих, ако го најдам. Арахмасан делахам барарай. Се сее тело душевно. Ти го сееш телото. Воскреснува тело духовно. Те сакам, Господи Исусе Христе. Те сакам, Господе Исусе Христе. Знаеки дека трудот наш пред Господа нема да биде залуден. 400 завети. Значи, треба да стоиш во Евангелието, да останеш. 15 стих, Христово воскресение. Го проповедам Евангелието, ако го примиш Евангелието и да останеш во него, преку него се спасуваш, ако го држиш Евангелието во срцето. Да не сте поверувале напразно, Христос умре за нашите гревови. Најпосле ми се јави и мене, како недоносче. Ега, гледате, овој зап ми падна на 58 години. Млечен зап, толку време ме чекаше. Јас сум најмалиот од апостолите и не сум достоен да се наречам апостол. Бидејќи ја гонев Божјата црква и хулев на Бог, со благодата на Бога сум тоа што сум. 400 завети, слава ти, Господи Исусе Христи, и неговата благодат која е во мене не остана празна. Значи, ако е нешто од луѓе ќе пропадне, ако од Бог ќе остане. Јас те молам, татко мој, сите оние кои сега ќе застанат и ќе речат, клекнете на колена, Исусе, дојди во моето срце,
помогни ми, не можам самиот. Сакам да бидам син Божји. Им простувам на сите. Дај ми сила да му простам на овој, на овој. Простувај, простувај, простувај. Не осудувам никога. Ти си судијата. Дај ми сила да не осудувам. Се покајувам за секој грев. Се покајувам за гревовите на моите предци. Со очите да гледам, со ушите да чујам. Со срцето да разберам и да бидам исцелен. Ја барам, ја прифаќам Твојата волја. Покажи ми што е Твојата волја во мојот живот. И го барам Царството Божјо. Работам за Царството Божјо. Ете, тоа е тоа сотрудник. Сотрудник. Зато се вика групата сотрудник, која ќе им објаснам на луѓето. Не сме ние градинка во која треба да се расправаме. Ние зборуваме за сотрудници Филипјаните 505. Сотрудници. Пазете во тој стих. Филипјаните. Нашето жителство е на небесата. Три, откаде што го очекуваме и нашиот Спасител. 400-тиниот завет, нашиот Господ Исус Христос. И сака. И мирот Божји што го надвишува секој ум, ќе ги запази вашите срца. Значи, Филипјаните 4. И мисли во Исус Христос, да ги запази вашите срца и мисли во Исус Христос. Кај беше тоа сега? Ајде го. Сотрудник и соборец во војувањето. Сотрудник. Те сакам, Исусе Христе. Те сакам, Христосе. Значи, сотрудници чии имиња се запишани во книгата на животот. И она што го научивте, примивте, 4.9, видовте, чувте во мене, тоа правете го. И Бог на мирот. И те молам и тебе, искрени сотрудниче, помагај им на оние што се грижа за Евангелието. И Бог на мирот ќе биде со вас. Те сакам, Господ Исусе Христе. Искрени сотрудниче, со другите мои сотрудници, 4.3, чии имиња се во книгата на животот. Те сакам, Господе Исусе Христе. Ти благодарам за се. Значи, како што рече тој, ако некој ги чуе зборовите мои и не поверува, јас нема да го судам. Јован 12.47. Словото ќе го суди еден ден. Те сакам, Господе Исусе Христе. Ти благодарам што снимивме 400 завети, што Духот Твој ги снимаше, што ми даваш сила да продолжам понатаму, да ти служам, да се радувам, да сведочам. За секогаш, Исус. Амин. Амин до Божјо Царство Небесно. И пак амин. Амин. На колена во молитва покајничка, прости ми, се откажав од гревот смртен. Татко мој небесен и Слово Божјо ни испрати, Синот Свој.